اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. Благодарност таму припаѓа секогаш на Аллах Азе ва Джелле, со чие име започнуваме и со чие име завршуваме. Салават и селам, мир и спас и благослов во овој мубарек ден, ден на джума. Му испрашаме на печатот на пратениците, милоста на Аллах подарена за сите светови, најизбраниот од сите созданија кои газеле на оваа земја и кои ќе газат до судниот ден, а тоа е Мухамед ибн Абдиллах, салаллаху алейхи ва селем. Нека Божиот мир, спас и благослов биде врз него, врз негова фамилија, врз неговите асхаби, табиин, таби, табиин и сите следбеници и припадници на овој дин до судниот ден и потоа. Со помош на Аллах Азза ва Джелле и со помош на наше скромно знаење, денеска ќе зборуваме за тема која е наменски, тема која ни ја наметнува самото време, самиот простор, бидејќи се ближиме на големиот ден, на големиот празник, а тоа е Курбан Байрам. Се ближиме во деновите 10 дена пред Курбан Байрам, народно кажано, или шериатски кажано, ел ашар мин ејами зил хиджа, 10 дена од зил хиджа. Зил хиджа е месец кој се извршува хадж, месец во кој луѓето прават припрема и подготовка за денот на Курбан Байрам. Овие денови, 10 дена пред Курбан Байрам, започнуваат од среда, а тоа е 22 јули, и траат се до првиот ден на Курбан Байрам, кој иншаллаху таала ќе биде на 31 јули, петок, иншаллаху таала. Е сега, овие денови, Аллах Азе во Джелле им дал вредност. Аллах Азе во Джелле им дал вредност. Бидејќи, وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَرُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيْرَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَمَّا يُشْرِكُونَ. Вели Аллах Аза ва Джелле во Куран, твојот Господар создава, твојот Господар создава и твојот Господар избира што сака. Од деновите го избра денот на джума, од месеците го избра месецот на Рамазан, од местата ги избра джамиите, од сите джамии ја избра Месџидул Харам во Мека, од луѓето ги избра пратениците и така натаму. Тој е Господар, тој избира што сака. Аллах Азе ва Джелле избра овие 10 дена пред Курбан Байрам, 10 денови од месец Зул Хиџа, да бидат највредни денови. Кога ќе се рече вредни денови, тоа значи дека имаме попуст на Аллахова милост. И вие знаете, дучаните имаат распродажба, имаат тотална распродажба, имаат ликвидација и така натаму. Што значи тоа? Значи за многу ефтини пари да купиш многу, голем попуст. А Аллах Азе ва Джелле од време на време ни дава такви моменти, такви шанси, такви прилики за мало дело да направиме голем севап. И тоа е милост на Аллах Азе ва Джелле. И секој паметен човек ќе го користи тоа. Со малку труд да спечели многу, како што га има во трговија тамо, оној бел петок, кога има фирмите за големи попусти и така натаму. Прво, зошто се вредни овие денови? Прво, Аллах Азе ва Джелле се колни во нив. Ако Аллах се колни во нешто, тоа е возвишено. Аллах се колни во духа, жими зората, Аллах се колни во лели, жими ноќта, се колни во асар, жими време. Шаба се колне, зошто? За да ми е тоа да го искористиме. Жабе ти имаш нешто, ако немаш живот. Ти рече, мелег на смрт, утре ќе умреш, а ти имаш на конто милиарда. Кој ќе ги искористиш? Значи, деновиве кои ми е ксија ги уживаме, тоа е богатство, тоа е капитал. Да бидеш ти здрав, прав, жив,
da možeš da uživaš na Allahovata zemlja. I sa vrememo Allah se kolni. Znači, o čovjeku, vnimavaj. Vreme to je sabija. Ako ti ne sećaš ta sabija, ta tebe će tisući. E se Allah za ođelne se kolni v ovih 10 dena pred Kurban Bajram. Pa veli, wal fajr, wal jalin ašar, wal šefa i wal vatar, i žimi i zorata, i 10 noći. Veli Ibn Abbas, i Mujahid, Ibn Zubeir, vo tefsir na Ibn Kesir, deka tije 10 noći vo koji Allah se kolni, se ovije 10 dena pred Kurban Bajram. Veli Ibn Kesir, vahuva sahih, i to je točno. Deka tije denovi vo koji Allah se kolne pred Kurban Bajram, tije se ovije 10 dena Zulhijdže. Zašto se ovije vredni tolku golemi denovi? Vika bidejči v ovije 10 dena se naođat ummahatul ibadat. Majka na site ibadeti. Majka na site ibadeti. Što znači majka na site ibadeti? V ovije 10 dena pred Kurban Bajram imame post, imame sadaka, imame namaz, imame ađilak. Ađilak što je? Pokriv na verava. Kruna na verava. Zamisli, imaš kuća, temeli, zidovi, penđeri, sve, direci, tepici, sve, ama zgora nemaš pokriv, zgora nemaš čatija. Što će biti da su ta kuća? Što će biti da su tebe imaš pari, praviš i badeti, ama nemaš zgora hađilak. Ama vidi dek godinama, Allah za džele saka da ne pouči. Znači, vernikot kako musliman, i od dobro uči, i od lošo uči. I od dobri luđe učiš, i od loši uči. Luđe možda nauči. I ova pandemija ne uči. Ne uči ni davaš školu. Gledaš čovjeku, sakaš da praviš nešto, ne može. Evo. Imaš par, imaš zdrav, imaš sve. Sakam načinak, ne može. Zašto ne može zabrana? Znači što? Znači, ne se zne utre da li će stane živ ili ne. I zato sekoj minut, sekoj den koristi go. Če dojde vreme, će sakaš, nema da možeš. Sega možeš, nego koristiš. I tako umrenite. Wallahi, umrenite da gi praša čovjek u grob. I ti da može da ni prenesat informacije od tamo, će rećat, ah ve luđeve, razbudete se, spijete. Ako odiš po zemlja, spiješ, imaš perdi na oči. Misliš da je kova sve što je dunja nebe, sve ovdje ima meleki za tebe. Ti sjedeš, ne slušaš. Umo šetaš, valla ima meleki. Do tebe sednati. Ma ti ne gledaš. Veli pejgamber sallam, fa idha sa'ida al-imam al-minbara sahufat malaikatu wa yajlisuna yastami'una dhikr bi kamalaki tagi sobirat citapite spisosite i sednuva da slušat hutba melec ti nema potreba za nauka ti nema potreba da uči zato što ti si bezgrešni ama slušat a ti nisi svesen ne ga gledaš zato ovije denovi Во нив имаме ađilak, имаме садака, имаме намаз, имаме големи вредни денови. Прво, во овие денови имаме денот на Арафат. А тоа е девети ден од Зулхиџа. Или следниот четврток, не овој четврток, другиот четврток, на 30 јули. За кој пејгамбер не знае некој? Ел хаџу Арафа. Ađilakот Арафат. Значи, ако одиш на ađilak, правиш све, не одиш на Арафат, немаш ađilak. И тоа е голем ден. Pejgamber alejhiselam reče: "Ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanati qablahu wa sanati ba'dahu." Se nadevam kaj Allah, onaj koji će go drži Arife, znači Arife den pred Bajram, Allah će mu oprosti grehovi od minatata godina i od idnata godina. Dve godine. Ko je govori? Allah go rekao. Allahova milost golema. Znači, čovjek treba da ga koristi ovije popusti, ovije šansi, ovije prilike. Veli pejgamber alejhiselam, افضل ايام الدنيا ذي العشر من الحجه نايفردني دنوبي на дуня сови денови 10 денови е чекај бе рамазан рамазански 10 дена а чекај и за тука кажала улема учените луѓе кажале за се учените луѓе велат како Ибн Темија и други овие 10 дена пред Курбан Байрам деновите се повредни од 10 дена од рамазан последно Меѓутоа, ноќите, последни 10 од Рамазан се повредни од овие 10 ноќи пред Курбан Бајрам. Значи, гледаш,
Бидејќи денот има 24 часа. Или денот се дели на ден и ноќ. Е се денот како ден, овие 10 дена се повредни од тие последни рамазански. Ама ноќите во Рамазан, бидејќи во нив е Лејлетул Кадр, се повредни овие 10 ноќи. Е се што треба да правиме ние? Што треба ние да правиме? Прво, Пејгамбер со селем рекол, кога ќе се доближат деновите на Курбан Байрам и ќе влезат 10 дена, вика, немој да кратиш од својата коса, ако сакаш да колеш Курбан. А нема повредно нешто на денот на Курбан Байрам од да пролееш крв. Значи, Курбан Байрам е голем ден, намаз, ибадет, зиерет, фамилија, да, се е добро, се е награда. Меѓутоа, кај Аллах најсакано што е, да пролееш крв. Аллах има потреба за крв? Не, валлахи. Нема Аллах потреба ни за крв, ни за месо, ни за кожа, ни за ништо. И зошто? Да види од тебе, дали си ти спреман нешто да дадеш за Аллах. Иако Аллах нема потреба тоа. Ако Ибраим алейхиссалам беше спремен да го даде син му, да го коле Исмаиля, ти дали еден курбан 100 нешто евра за Аллах за джелне? За свадба да правиш, ќе заколиш и 2 и 3 курбани, 5 курбани за печење, за гости да се пофалиш, а за Аллах не. Е тогаш, преиспитај го твојот иман, преиспитај твојата вера во Аллах, а за оджелне. Потоа вели Пејгамбер со селем, хадис Бухари, хадис Тирмизи, хадис Сахих, ма мин ејам ел амелу сали фиха ахабу мин хадих ел ејам. Калу ја Расул Аллах, вале ел джихад, вале ел джихад, илла раджулун хараја бил малихи ва нефсихи, фалам јарджа би шејн залик. Рекол Пејгамбер со селем, нема денови кои се повредни кај Аллах од овие 10 дена. Добро дело во овие денови е највредно дело. Може Пејгамбер човек да излезе на борба на лов пат и да излезе на борба на лов пат. Освен човек кој ќе излезе и со целиот имот, и со своето здравје, со својот живот, и се го даде на лов пат и не се врати со ништо тоа. Освен тогаш, а тоа го имаме ретко. Затоа овие денови кои престојуваат пред нас, започнувајќи од 22 јули или среда, прв ден Зулхиџа, да почнеме да постиме, да клањаме повеќе, да правиме добри дела, зикр, да учиниме ние за курбан и сите други вредни делови. Вели Пејгамбер алейхиссалам, фа акциру фиха мине такбири ва тахлили ва тахмиди. Кој ќе влезат тие 10 дена, реков Пејгамбер сам, многу изговарајте Аллаху Акбер, текбир. Ми текбир која правиме? Ние текбир правиме од денот на Арафат, од Саба до четвртиот ден до Икиндија. Тоа се вика текбирул мукајед, врзан текбир, одреден текбир. Додека улемата вели има текбир мутлак, обш текбир, што? Кога ќе влезе среда, значи први Зулхиџа, одиш по пат, вели во себе ла илаха илла Аллах, Аллаху акбар, алхамдулила, изговарај зикр на Аллах за джел. Зошто? Бидејќи зикрот е живот за човека. Како што вода е живот за риба, како што воздух е живот за човека, зикрот е живот за верник. Верник не може нешто да прави без да го спомне Аллах Азе ва Джелне. Затоа го молиме Аллах Азе ва Джелне, со неговите убави имиња и совршени својства, Аллах Азе ва Джелне да ни помогне, да ни овозможи, да ни олесни, да ги дочекаме овие денови и да го дочекаме и Курбан Байрам, иншаллаху таала, да правиме добри дела, да се припремиме со багаж за идниот свет, со дела со кои Аллах Азе ва Джелне ќе биде задоволен, инша Аллах Таала. Акулу каули хаза ва астагфиру Аллах ли ва лекум фастагфируху иннаху ва ль-гафур.